Евно, во првиот разговор од холот на Правниот факултет пред свечената сала на Правниот факултет во програмата која што Универзитетското радио посветува на студентите. Денот на македонските студенти е во недела 11 декември, но ние се одлучивме денеска да им посветиме простор со тоа што ќе разговараме со некои од студентите кои што на свој начин се активни и прават нешто повеќе од само учење и добивање на оцени. Разговараме со Бојан Десподов, студент на Факултетот за информатика. Бојан, која година си на факултетот? Јас сум четврта година на факултетот за информатика. Така, во разговорот претходен ми кажа дека имаш учествувано во различни проекти. Последниот е оној кој што е во соработка со Источниот Плански регион. За каков проект станува збор? Значи, станува збор за проект кој изработивме за Источниот Плански регион на Македонија. Значи, со помош на овој проект општините ќе можат да имаат полесна комуникација и интеракција со бизнисите кои сакат да инвестираат во некои од локациите за инвестирање кои припаѓаат на некоја општина од Источниот Плански регион. Значи ли тоа дека на таков начин оно што го работите како студенти може да биде применливо во пракса и колку е применливо? Па е применливо во пракса, бидејќи веднаш ќе почне да се користи и ние како студенти имаме можност да добиеме поголемо практично знаење со учеството на проект кој ќе се користи. Колку студенти учествуваа во овој проект и каков е во суштина, да потсетиме? Во овој проект учествувавме 4 студенти и станува збор за веб апликација која изработивме под менторство на професор доктор Зоран Здравев. Зашто станува збор, каква апликација, што е помошта за стопанството во регионот? Значи, помошта е можноста општините кои припаѓаат на Источниот Плански регион информациите да ги објават онлайн, со тоа што бизнисите ќе можат полесно да комуницираат и да имат достап до информациите за нивните потреби онлайн и во секое време и на секој уред. Овој проект не е единствениот кој што се работи на факултетот за информатика и во кој се вклучени студенти. Се сеќавам, имаше проект кој што беше посветен на децата со посебни потреби, имаше проект во роботика над превари. Колку учествуваат студентите, колку се заинтересирани за учество во вакви проекти? Значи, постои голем интерес, бидејќи предизвикот е голем и имаме можност за стекнување со поголемо практично знаење кое по дипломирањето можеме веднаш да го употребиме во пракса. Од аспект на четврта година, тоа е последна на факултетот за информатика. Дали според тебе од овој аспект сега, после 4 години, исправна била одлуката да се запишеш токму на информатика и токму на универзитетот Гоце Делчев? Одлуката беше исправна, бидејќи имавме можност да учиме од професори со големо знаење, кои имаат искуство во пракса и се трудат тоа знаење колку што може да ни го пренесат на нас студентите. Ти благодарам.